Обштествена одговорност е поим кој што значи многу и значи дека некој поединец или некоја фирма не треба да се затвори само во кругот на својот делокруг од работата, туку да мисли и за обштеството и за средината во која работи и постигнува резултати. Денеска сме сведоци сите заедно на една голема обштествена одговорност од страна на фирмата Брегал од Делчево, која што ете така одвои дел од својата заработка и за да донира за децата во детската градинка Весели Цветови Делчево. Ние секогаш како установа во интерес на децата сме отворени за донации, за соработки и со фирми и со поединци. Би сакала во оваа прилика да искажам голема благодарност од името на дечињата и од името на вработените на фирмата Брегало Делчево, на физичките лица Александар и Мијалче, кои што во изминатите неколку месеци значи донира и лулашки, и жардинери, и интересни и други предмети, кои што сепак не се многу, а многу значат за нашите дечиња, и да не ги заборавам ЈПКД Брегалница, кои што исто така да допринесоа со своја донација за нашата установа. Инаку, тековно ние работиме на осовременување на работата во установата, се грижиме и за здравјето на децата, се грижиме да имаат повеќе играчки и дидактички материјали. Ова е период кога ја подготвуваме завршната приредба на ниво на установа, каде дечињата од предшколска возраст ќе покажат на своите родители што се тие научиле во градинка. Истата ќе биде реализирана на 4-ти во понеделник овдека во објект број 2 во 15 часот и 30 минути, а другата во објект број 1 значи ќе биде организирана во четврток. Сакам да ги повикам сите родители, баби и дедовци, сите заинтересирани кои што сакаат да видат што работат учителките и децата во градинка, да повелат и да присуствуваат на оваа наша голема забава.